здраво живо, да ве поздравам, да ви пратам убава енергија и да го споделам со вас моето омилено место, каде што поминувам време читајќи, пиејќи чај, какао и уживајќи во природата. И би посакал на сите да си најдете овакво место и да си го подобрите менталното и психичкото здравје.